поделување на плакети. Таму? Да. Снимаме. А зашо снимаш?
Па те Санде не слушаш? Не слушам, многу е музика. Обрни се малку што на мене, да те видам убаво. Наше, пуште аудио. Која аудио? Ајде, чекај. Правимо аудио.
Јас се гледам се више со... На Крчија, да. Добре се сеќаваме. Шефе, спомни ги тие што да пушти да ти биде може јас нешто да кажам. Може, Карајбовска турба, ако има силен се врат, ќе биде најдобро. Пред најдобро радиото беше. Виж нешто? Може да се врати од после кога отвораме структурата. Ама да се направи хаос, да се направи хаос. Прето се одржи. По завршен, може видео снимам, може видео. Кога Нил Армстронг стапна на месечината и ние човек се издигувавме навечер да гледаме на месечината, стварно ли американците ја освоиле, стапнале на месечината во шега и ние меѓу нас се говорихме и јас како најтемпераментно, најмладо момче, пионер, борач, па зошто и ние македонците, го словените, да не се
да не ја освоиме месечината. И во една прилика на тренерот Добре Маринков и на повозрастните спортисти боречи реков, па не мора ние македонците да ја освоиме месечината. Ние еден ден можеме да ги победиме нашите пријатели во спортот, во големите американци. Кога ги гледав јас Барцелона, Реал, Бајер, Михен, како са европски светски шампиони во спорт, интерконтинентален куп, таа моја идеја, тој мој детски сон преку рудникот Бучи, личниот сон го претвори во колективен сон. Ние сме шампиони на светот. Иницијалната капсула е дадена од доме да Бучи смело чекори да биде првиот клубски европски шампион од Македонија и да биде првиот клубски светски шампион од Македонија, па да не кажем и од Македонија. Ако ние тоа можете, сегашните генерации може да постигнат барем да го повторат успехот. Јас верувам во мојата Македонија, дека такви што се десаме во времето и светски спорти, ќе се повторуваат, може уште драги радовишани и сите присутни овде као било каде да се. Денес се видоа резултатите на една долга и макотрпна работа на нашиот боречки спорт. Македонија убедливо покажа дека е светски клубски шампион во борење. Постојат визии, мисли и соништа, кои во вистински момент ја менуваат историјата. Пред 3 децении светот беше сведок на една таква визија. Заедничка визија на луѓе со голем сон. Од овде до месечината, до небесата. Има лидер во Ваншо Чифлиганец. Сон кој што започна скромно, но заврши со испишување на златни букви во спортската историја на Радовиш, на Македонија. И така светот слушна за еден мал клуб, од еден мал град, од една мала земја, која тогаш, како и со векови наназад, се бореше за својот идентитет. Во спорт, кој што е корен и представува срж на олимписките вредности, борењето. Спорт кој символизира непокор, истрајност и чест. Македонија покажа дека нема мали и големи нации, туку има големо срце, голема верба и големи резултати.
Се враќаме во 1995-та, како што пред малку ги слушнавме химната на боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија и химната на градот. Спортска сала 25 мај, неколку стотини метри оддалечена од овде. Преполни трибини, ентузијазам, море од емоции. Навивачи од сите генерации, многумина одминев бевте и вие, спортисти, тренери, спортски работници, луѓе кои веруваа, сите дишеа како еден и докажаа дека Давид може да го победи Голијат. И токму тој подвиг е причината што денес, 30 години подоцна, се наоѓаме тука, на само неколку стотини метри од историската спортска сала. Денес сме сведоци на уште еден историски момент. Момент во кој што се оддава признание. Во кој се поврзуваат минатото, сегашноста и иднината. Момент посветен на сите генерации, кои биле, се и ќе бидат дел од боречкиот спорт, од боречкиот клуб Бучим Јака Радовиш, Македонија. Како инспирација, како мотивација, како пример за успех. Почитувани градоначалник на Радовиш, Љупче Почивалец, почитувани високи гости, почитувани спортисти, тренери и пред се почитувани спортски легенди, спортски херои кои што ја освоивте клубска Европа, а потоа и светот на борењето. Дами и господа, горди жители на Радовиш и други гости, денес сме сведоци на историски настан на кој ќе биде откриена скулптурата на борачите, на шампионите. Скулптура што го символизира триумфот на боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Република Македонија, кој 95-та година стана европски клубски шампион, а 1996-та и интерконтинентален светски шампион. Но пред свеченото откривање на оваа грандиозна скулптура, дозволете најнапред да ги поздравиме спортистите кои беа главните актери на душекот во купот на шампионите таа 1995-та, во дуелите против италијанскиот шампион Фиаме Ора, против унгарскиот шампион Чепел и во големото финале тука во Радовиш против великанот Тедаш од Анкара, се до европскиот трон. Да им дадеме најгромогласен аплауз на борачите кои што се нашите спортски херои. Владко Соколов, Тони Анчев, Васе Спасов, Николчо Каледжиев, Трајко Димков, Горан Костадинов, Љубиша Пешко, Чедо Николовски, Трајан Ангелов, Аслан Кагуров. Покрајнив, за жал, не се веќе меѓу нас, но нивното дело за секогаш останува дел од историските победи на Бучим Јака. Тони Танчев, Валери Верхушин, Гари Модосјан и Данчо Вучков. Секако и главниот во стручниот штаб, тренерот Димче Ангелов, кој тогаш ја коваше стратегијата со своите помошници Славчо Илиев и Добрин Трајанов. И секако раководството на клубот, председателот на Бучим Јака во таа историска година, Кирчо Сусинов, и човекот кој имаше сон, визија, а таа визија ја претвори во
колективен историски успех председателот на Боречката федерација на Македонија Ванчо Чифлиганец. Почитувани, овие спортски херои беа главните актери на душекот, но нивната победа ги надмина границите на спортските арени. Тие станаа жив доказ дека секој сон е остварлив, дека истрајноста, вербата и пожртвуваноста создаваат шампиони. Нивниот успех денес е поттик за сегашните и уште повеќе за идните генерации. Во име на овие спортски херои ќе го поканам Васе Спасов да ве поздрави и да пренесе дел од неговите емоции тогаш и сега на овој историски ден. Почитувани гости, сограѓани, спортски работници, љубители на борењето, ми представува особена голема чест да ви се обратам на сите вас по повод 30 години од титулата Европски куп по борење. Поминаат 30 години од моментот кога борачкиот клуб Бучин, јака, начело со директор, професор доктор Ванчо Чифлиганец, го освои Европскиот куп по борење. Тоа што го доживеавме тогаш, тоа чувство, реткост е кога доживеал. Борењето беше нашата љубов, освојување на 2 титули, европска и светска, беше нашиот сон. Сон кој го стваривме на чело со човек со големо срце, инспирација и желба да сме први во светот. Човекот кој со златни букви го запиша нашиот град Радовиш, нашата држава, Република Македонија, во светската историја на борењето. Во тој момент борењето стана спорт кој ги стави во сенка сите други спортови. Радовишани беа најдобрата публика и најголемата поддршка за нас борачите. А ние го стваривме срцето на терен. По 30 години од титулата ние сме овде, пред овој величествен споменик. Но некои од борачите не се. Гари Модосјан, Валери Веркушин, Данчо Вучков и Тондин Танчев, чија љубов кон борењето го следеше до самиот крај на неговиот толку долг живот, кој го заврши на борачкиот душек. Слава им! И за крај, голема благодарност во општина Радовиш, што го подари ова мало парче централно место на нашиот град во чест на борачкиот спорт. И секако, огромна благодарност до директорот Ванчо Чифлиганец за овој споменик, символ на борењето, преку кој европската и светската титула ќе останат запаметени кај многу генерации, а нашиот град Радовиш за секогаш запечатен како светски град на борењето. Ви благодарам. Благодариме на Васе Спасов, а сега ќе го поканам легендарниот тренер Димче Ангелов, кој што ги водеше овие храбри момци до европската и светската клубска титула. Ојде. Добар ден, почитувани радовишани. Морам да ви признам дека ќе зборувам што можам пократко, бидејќи нозете ми се тресат, толку сум возбуден што не можам во моментот некои работи дури ги заборавам. Но голема благодарност до вас што после 30 години и вие од освојувањето на европската и светска титула и вие не сте не заборавали се уште, а верувам дека со ова е направена голема спортска историја за Радовиш, кој ќе се гордеат наредните поколенија. Па и останатите. Ова ќе биде Радовиш, секој ќе помине благодарност и до местото, локацијата каде што е избрана, секој што ќе влезе во Радовиш, ќе може да се потсети на сите наши убави времења од спортот. Спортските резултати не беа постигнати така како за толку кусо време. Значи требаше подолг временски период. Борачкиот клуб секогаш го водеа големи ентузијасти и напредуваше само напред и напред
но стигнуваме до републички прваци, понатаму немаше некои услови поголеми за да успееме да го постигнеме резултатот што беше постигнат. Благодарение на професорот доктор Ванчо Чифлиганец, кој како еден од најголемите спонзори тогаш ја обезбеди сите потребни услови за изведување на највисоко ниво тренизите во спортската сала, просторните услови, сауни и се друго што е потребно за постигнување на едни врвни резултати. Уште еднаш на крајот сакам да ги поздравам сите гости. Најголема благодарност за сето ова што уште еднаш ќе повтораме професорот доктор Ванчо Чифлиганец. Благодарам. А сега ќе му поканам председателот на Боричката федерација на Македонија, Дејан Богданов, да ви се обрати накратко. Веројатно и тие резултати на боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија, беа инспирација за него, затоа што тогаш беше младо момче кој ги правеше првите чекори во борењето, а сега е председател на Боречката федерација. Почитуван градоначалниче Љупчо Почивале, почитуван великан на македонското борење Ванчо Чифлиганец, почитувани присутни, добар ден. Денеска ми е посебен ден, бидејќи сум овде меѓу еден од најдобрите клубови во нашата држава и еден од најголемите резултати кои се постигнати во историјата. Денеска е посебен ден за сите, бидејќи после 30 години освојување на европска титула сме сите овде и голема ден бидејќи се отварува една структура во чест на тие 30 години од европска титула. На сите кои учествуваа на ова европска титула, сакам да и се заблагодарам од моје име и од име на Боречка федерација што постигнале овој голем резултат, кој резултат останува траен белег за сите нас. Исто така, сакам да се заблагодарам на еден човек кој, ако не беше меѓу борењето, денеска немаше да бидеме сите овде. Човекот кој направи визија за овој спорт. Човекот кој најправи секој што ќе влезе во овој град да се потсети на овој успех и секој кој не знае за овој успех, кој ќе праша зошто е ова структура, кој ќе му објаснат, ќе знае дека во Радовиш има европски клуб кој има европски резултат. Човекот кој малку верува во моментот во неговата визија дека овој клуб од ова мало место ќе стане највисокото место на европскиот педестал, тој веруваше. Затоа јас сакам да му се заблагодарам од моје име и од име на сите нас, да го чуваме, да го поштуваме, да се гордееме со тој човек што го имаме меѓу нас, тоа е господинот Ванчо Чифлиганец. Благодариме на председателот на Боречката федерација на Македонија, а имаме еден специјален гостин тука, сите сте специјални гости тука, иако сте домаќини тука во Радовиш, меѓутоа човек кој што благодарение на таа визија пошироко, не само за македонскиот великан како клуб Бучим Јака, туку и за македонското борење и за Република Македонија како земја, имаше визија и со таа визија еден наш борач, тогаш натурализиран, стана европски шампион, потоа светски вице шампион и првиот носител на олимписки медал од независноста на Македонија во Сидни 2000 година. Почитувани Могамед Моги Ибрагимов. Поздравувам сите присутни и особено ми чест и задоволство што и ја бев малку во овој тим од 97 година, овој шампионски клуб и благодарност на сите жители на Радовиш и посебна најголема благодарност до професор Ванчо Чифлиганец и што ме познам од 97 година од град Краснодарски, се гледале и ден денеска што помага на спортисти и на овој град. Што е наш голема благодарност до професор Ванчо Чифлиганец.
Кога зборуваме за борењето најтрофениот спорт во историјата на македонскиот спорт и во поранешна Југославија, а и од осамостојувањето. Едно името на човекот кој што се искачи највисоко на олимпискиот трон. Спортистот на 20-тиот век, олимпискиот шампион од 1984-та и најтрофениот спортист од сите поранешни екс-ју простори, нашата боречка гордост Шабан Трстена. Да го поздравим. Не знам од каде да почнувам, почитувани граѓаните. За овој ден малце да зборувам за неколку зборови. За овој ден треба месец со години да кажувам за овој историски ден. Почитувани граѓани на Радовиш. Пред 30 години овој шампиони, херои што се позади мене пред вас, ја напиша најголема спортска историја од кога постои Македонија и у независна држава. Од овој град, заедно со вас, напише во спортска арена, како што видите вие ова сликата, меѓу 10.000 граѓани, ја слава најголемата титула во државата, во нашата нација, со 2 титули. Тогаш другите спортови не знаеле што е титули, европски, светски прваци. А Радовиш веќе го имале тоа. Пред 30 години станал и европски и светски прваци. Затоа денеска, почитувани граѓаните, татковци, мајка, деца, внуци, пред 30 години ово што се позади шампиони, биле сами, млади, не жените, немале деца. Денеска, овде, во срцето на Радовиш, дојдели со внуци, со неговите деца, да го слават овој историски ден, да го слават и да го памтат дека овој град беше и се бореше до последни минути, секунди се бореше за титула. Не е случајно ово што го гледаме позади, за неколку минути ќе се отвори ово, како да ви кажам, скулптурата на овие борачите што сте позади. Ова не е само камен или железо, почитувани граѓаните. Ова е пот, ова е борба што се бореле за нашата нација, за државата. Ове што гинале за да ве радува вас, а за ово и пред 30 години и за овој денешниот ден веќе го кажали и нашиот спортски новинар, визионерот, архитектот, што не го направи не само вас, го направи гордост целата нашата нација на Македонија. А кој е тој човек? Деца, немој да го заборавате. Без тој човек и вашите татковци нема да бидат светски шампиони. Тој човек е тука, пред нас. Тој човек е роден во вашата земја. Овде у Радовиш, овде во срцето на вас. Тој го направи ово успомене што е тука. Ово успомене, памтите добро, ние еден ден ќе бегаме од овој свет. Ама овој ќе останува стално. Секој дете кој ќе роди тука, ќе расте, ќе го памти ово на владност на овој човек што е тука пред нас, доктор професор Чиплиганац. Заедно една благодарност. Двојца началниците. Првиот началник што беше поранешниот, тој го држи зборот. Го држи зборот дека ќе го направиме да го памти народот и цел свет ќе го памти кога ќе дојде овде успоменет. Градчанице, фала на вас и новиот градчаник исто така ќе пишуваат и вашето име заедно со овие, Нека ни е со среќа ово успоменет.
Задржите, кајте идете, ова е гордост на вашата Радовишаните. Јас као олимписки победник се гордам каде идам во светот. Знам дека мој град во Македонија е мала држава, ама успеевме да ви победиме големите сили. Не е лесно да дојде до ова титула граѓаните, да победиш американци, да победиш турци, да победиш италијанци од ова мало градче. На здраве нека ние, Бог да го прости цела нашата нација. Фала уште една, наследниче, што направиш на ова нацијата. Фала многу. Благодарам шампионе, шампиона Душекот, шампион пред микрофонот Шаман Трстена. Ја ќе го замолам за кратко тогашниот председател на боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија, кој што беше и градоначалник на Радовиш, Кирчо Сусинов, кратко да се подсети на тие моменти во овој свечен миг. Повелете. Почитувани, многу сум возбуден, повеќе од тоа што го каже и Димчо Ангелов. Заслужуваме да бидеме возбудени, затоа што 30 години помина како миг, но спомените остануваат. Не можам да ги заборавам тие моменти, кога заедно со господин Чифлиганец и со целото раководство на клубот, а јас како председател, направивме се да го постигнеме она за кое што денес ние славиме и прославуваме после 30 години. Многу од сите заслужни спортисти, спортски работници и функционери не се меѓу нас. Тука би ги спомнал председателот Киро Глигоров, председателот Милан Ерцеган, Насе Насев, сите кои не се меѓу нас од раководството и за жал и од спортистите. Пред да продолжам, би сакал да ве замолам, бидејќи тие луѓе се заслужни за сето ова, да им оддадеме почит со едноминутно молчење, бидејќи тие се повеќе од заслужни, но повеќе не се меѓу нас. Ве молам. Ви благодарам, нека ми е вечна слава. Само уште нешто ќе кажам, постарите паметат, а младите да памнат, дека тоа што го направивме пред 30 години, благодарение на господинот Чифлиганец и ние околу него, им посакувам на сегашното раководство на чело со господинот Владо Лазаров да продолжат и да пробат да го повторат тој успех, а ние кој може околу нив ќе помагаме. Ви благодарам и ви посакувам пријатен ден. Почитувани, накратко само ќе го замолам господинот Ванчо Чифлиганец, кој што беше главниот визионер за овој историски успех и кој што е најзаслужен за ова што денес сме тука собрани и за ова што ќе остане со векови нанапред, практично додека постои човештвото, да биде символ за триумфот на боречкиот клуб Бучим Јака, за Радовиш и за Република Македонија. Повелете. Драги мои сакани сограѓани од Радовиш, почитувани граѓани на Македонија, почитувани спортисти, спортски работници, љубители на спортот и сакани мои млади деца што во голем број ги гледаме денес овде. Во целиот мој живот секогаш сум црпел психофизичката енергија од Раклиш, Радовиш, од Македонија. Што правим во животот, секогаш вас, граѓани, имав и почувствував дека сте покрај мене. А во овие најтешки моменти, мои лични и фамилиарни, дојдов тука да ми дадете дополнителна енергија да издржам во животот. Со вас заедно. Ми значите многу, секогаш, а посебно сега.
Мојот син, вашиот сограѓани беше жител 32 години, работиш тушко, го сакаше работиш. Животот е таков, загубата е голема, замина неповратна и болката е голема, неизлечива, али вие ми давате дополнителна енергија на мене и на моето семејство, затоа што Радовиш и Македонија има добронамерни, искрени, вредни, благочестиви луѓе и тоа ни значи на сите нас што такви судбини доживеваме да го издржиме животот. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на добрите зборови, некој се чувствувам и непријатно, затоа што таков голем резултат што постигна Радовиш, што постигна Македонија, не требе еден, двајца, тројца, не требе 10-100. Требеше илјадници луѓе да се мобилизират, да поддржуваат. А тоа беа љубителите на спортот, спонзорите, спортските работници, тренерите, докторите, спортистите, борачите. Од оваа место секојаш сум го тоа потенцирал и сега го истакнувам. Големо фала, Господ да ве чува и од Господ да биете благословени сите тие граѓани и присутни учесници оваа европска светска шампионска титула. До младите сакам да се обртам. Најуниверзална алатка во животот е да се бавиш со спорт, со образование, бизнес, култура. Тоа е миролюбието, вредносите, човештва на македонските граѓани да се надпреваруваат во животот, а не со поделби, со војни. Тоа е одлика на нашите македонски граѓани, без разлика на која националност, дали се македонци или останалите националности. Затоа, млади, бавете се со спорт и ќе бидете успешни во сите сфери на живење. Од оваа место, драги сограѓани сакани, Македонија, ова обележие, оваа скулптура денес не е славиме, него тоа е само едно обележие на завршетокот, на крајот на вториот милениум, што Радовиш преку Македонија стана првиот клубски, европски, првиот клубски светски шампион. Ова обележие е светилник на идните генерации да се напреваруваат во светот со вредности, со човечност, со знање, со спортски дух, а не со војни, и нека биде светилник на идните генерации на Радовиш, на Македонија, Европа и свет. Ви благодарам од се срце, од душа, ви благодарам претходниот градоначалник Ацо Ристов, и благодарам актуелниот градоначалник Љупче Бучи-Иванец, и благодарам на Рудникот Бучи што се вклучи во донацијата на оваа безвременска димензија што има скулптура за европските и светски зборови. Ве сакам од срце и душа, ни значите, ви давате енергија и во оваа најтажна прилика и моменти за мене и за моето семејство. Почитувани, сега ќе го поканам актуелниот градоначалник на Радовиш, на градот, на европскиот и на светскиот клубски боречки шампион Бучим Јака, господинот Љупче Почивалец. Почитуван донатор, професор доктор Ванчо Чифлиганец, почитуван пратеник, почитуван градоначалник, почитуван екс-градоначалник на општина Радовиш, почитуван председател на Советот, почитувани директори, спортски работници, спортисти, почитувани гости,
мои сограѓани радовишани. Денес сме собрани на едно значајно место и во едно длабоко символичен момент. За свечено откривање на споменик биста на борачите. Посветена на борачите и на најголемиот успех во историјата на боречкиот клуб Бучим. Пред точно 30 години, тука во Радовиш, боречкиот клуб Бучим испиша златна страница во македонскиот и европскиот спорт, освојувајќи европската титула и станувајќи европски првак. Тоа не беше само спортска победа, тоа беше победа родена од труд, калена со дисциплина, водена од вербата и зацврстена со заедништвото. Победа која му донесе гордост не само на клубот, туку и на градот и на Република Македонија. Овој споменик, биста на борачите, е траен белег на таа историска победа. Тој е израз на почит кон сите борачи кои со својата пожртвуваност, упорност и љубов кон спортот го создадоа овој успех. Тоа е сведоштво на време во кое спортот беше чест, идеал и начин на живот. Особена благодарност и искрено признание му упатуваме на професор доктор Ванчо Чифлиганец, човек кој во тоа време ја препозна силата на спортот, застана зад клубот и даде немирлив придонес за овој историски успех. А денес, како донатор на овој споменик, уште еднаш потврдува дека вистински визионер ќе остава трајни вредности за идните генерации. Нека овој споменик биста на борачите биде место на сеќавање, но и место на инспирација. Нека ги подсетува младите дека со труд, дисциплина и верба може да се достигнат највисоките европски и светски врвови. Нека ја чува приказната за боречкиот клуб Бучим, приказна за успех, гордост и спортски дух. Со длабока почит кон минатото, но и со верба во иднината. Денес свечено го откриваме овој споменик како символ на благодарност, чест и вечен спомен за една златна генерација на боречкиот клуб Бучим и на Република Македонија. Ви благодарам. Почитувани, само да напоменеме дека иницијативата за ова грандиозна скулптура, што ќе го означува од сега па натаму големиот успех на екипата на боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија, беше 2021 година на одбележување на 25 годишниот јубилеј со специјален филм за боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија и со едно издание, монографија, која што ја напиша вашиот сограѓанин Славчо Тодоров, како инспирација за светската клубска титула. Но ова што денес се случува беше иницијатива на тогашниот градоначалник Ацо Ристов, поддржана од Ванчо Чифлиганец и од компанијата Адора, која што заедно со рудникот Бучим од Радовиш, вашата гордост, гордоста на рударите и на секој жител на Радовиш, успеа да дојде до едно вакво грандиозно издание. Само да напоменам дека ова е дело на професор Кирил Мукаетов. Од леарницата на Зоран Јанковиќ се подготвуваше неколку години. Во изработката на проектот на Ванчо Георгиевски, кој што е архитект на Адора Инженеринг, а како што реков, поддржана од компанијата. Скулптурата што денес ја откриваме е висока 4 метри, заедно со постаментот повеќе од 6 метри. Изработена е од бронза, но незината вистинска тежина и вредност не се мери во бројки, туку во значење, а тоа во случајов има бесконечна вредност. Таа е символ на победата, светилник за сите спортисти
кои сонуваат дека еден ден може да го освојат светскиот трон. Уникатна во македонскиот спорт, оваа култура ја символизира непоколебливоста на секој македонец, силата да истрае, храброста да верува. Ќе биде и ќе остане инспирација и мотивација за сите генерации, за да ги поврзува минатото, сегашноста и иднината. А сега одиме со најсвечениот момент, откривањето на оваа прекрасна скулптура. Ќе ги замолам актуелниот градоначалник на Радовиш, господинот Љупче Почивалец, заедно со претходникот, поранешниот градоначалник Ацо Ристов и со нашиот легендарен Шабан Трстена да учествуваат во откривањето на македонското знаме. И од ден денес и секогаш во иднина ова издание, ова здание, ова прекрасна грандиозна скулптура ќе го краси Радовиш, но ќе биде символ за големата победа на Бучим Јака Радовиш Македонија. Добри сте. Дечки, одете, не по телото, венеца за. Муса. Деца малку назад. Поблиси. Скулптурата е откриена. Ова е еден од омилените зафати на актуелниот председател на боречкиот клуб Бучим Јака, Владо Лазаров, што символизира победа на македонецот во најтешките битки во боречкиот спорт. И не заборавајте, постојат многу вистини, но само една е суштинска, дека само делата се вистини. А најголемата вистина денес е дека еден детски сон, една визија прерасна во колективна национална реалност. Боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш, Македонија е првиот европски и светски клубски шампион во борење. И тоа ќе остане за секогаш. Тоа не е само спортски успех, тоа е доказ за верата, за истрајноста, за храброста и за луѓето кои никогаш не се откажуваат. А денешниот датум, 20 декември, со поставувањето на символот за триумфот, со светилникот за спортот, статуата на шампионите во Радовиш, ќе биде трајно сведоштво за тој величествен подвиг. Подвиг што ќе се памети и ќе се прераскажува во годините, во децениите и вековите кои доаѓаат. Подвиг за Бучим Јака, за рударите, за Радовиш, за Македонија. Да ги поздравиме сите кои учествуваа во овој величествен чин и уште еднаш нека им е среќа и успех на сегашните и на идни генерации како најголема инспирација во спортот.
Санде, ајде. Pustite ги, pustite ги, pustite ги. И само информација уште за сите жители на Радовиш и пред се за најмладите, оние кои имаат право да сонуваат и да веруваат во остварување на своите соништа. За вас кои цело време бевте тука, учениците од основните училишта во Радовиш, од прво до петто одделение, кои што гордо го веевте македонското знаме, да го поздравиме Дедо Мраз. Да го поздравиме Дедо Мраз и секако за сите вас има специјални подароци за овој свечен момент, каде што ќе можете да ги поздравите европските и светски клубски шампиони. Чали потпори ги увидите. И потпори ги штакти, дай ми ги.